По 4 години во училишните клупи дојде и тој момент. Матурантите ги завземаа своите места и ги чекаат прашањето од државната матура. Ова ќе биде последниот нивен тест пред да го продолжат образованието на високообразовните институции. Денеска матурантите го полагаа првиот екстерен испит, односно мајчините јазици, а вториот е на 11 јуни. Годинава учениците од училиштата Марија Кири Склодовска и Димитар Влахов државната матура ја полагаат во просториите на земјоделскиот факултет при УКИМ. Истото важи и за другите училишта кои немаат своји просторни услови. Токму тука дојде и министерката за образование и наука Весна Јаневска. Пред почетокот на полагањето им посака успех на матурантите, а пред камерите изјави дека се надева дека годинава ќе има помалку препишување. Оваа година очекувам се да помине во ред и мир со многу помалку несакани действија, односно препишувања што се случуваа во минатото. На тестаторите и наблюдувачите им порачувам да си ја извршат својата работа одговорно и нагласувам дека законската регулатива е зајакната и не очекувам никој да влезе во ризик за да поднесе некакви санкции. А какви тоа санкции ќе има за оние кои препишуваат? Најстрашно е што тој ќе биде отстранет од испитот и тој што препишува не очекувам ни да знае, најверојатно ќе изгуби целата година до следното полагање на матурата, што значи изгубил година од животот или да влезе на пазарот на труд или да влезе на факултет. Резултатите ќе бидат објавени најдоцна еден месец од полагањето на вториот екстерен испит, односно околу 10 јули. Државна матура полагаат околу 15.000 матуранти, а процесот го нагледуваат околу 2000 тестатори. Сите наставници кои што се во улога на тестатори максимално одговорно да си ја сватат својата задача денес, бидејќи нивната улога е клучна во оваа наша работа, затоа што не сме само ние, тука сме сите, целиот образовен систем вклучен, тргнувајќи од Државниот испитен центар, Министерството за образование, Бирото за развој на образование и останатите образовни институции. Државната матура во нашиот образовен систем се спроведува од 2007 година, во јунска и во августовска испитна сесија. Единствен пат не беше организирана на крајот од учебната 2019-2020 поради ковид пандемијата. Со донесените измени на Законот за средно образование, од наредната учебна година ќе се примени нов концепт на државна матура, кој предвидува полагање на посебна државна матура за стручно, за гимназиско и за уметничко образование.